Мандатот денес ни завршува и на советот и на градоначалникот. Постојат доста опции како да се продолжи на градоначалниците, па после на советот, бидејќи во собранието со просто мнозинство се бираат градоначалниците, а двотретинско мнозинство треба да за советот. Па што ќе биде понатаму, ќе видиме, ќе бидете обавестени. Многу голем проблем, да ви кажам. Ќе влеземе во еден голем вакуум, каде што потребите на граѓаните не ќе можат да се извршуваат, и на администрацијата, и на градинки, и на противпожарни друштва, нарочито и на образованието, ќе има големи проблеми локалното население. Затоа сакаме што побрзо овие проблеми да се надминат, да си тргни работата во тек, па локалните избори кога ќе бидат, нека бидат.